Pozdrav počutovani gledači na Televizija 3. Ćeja prosledati informativna emisija na našeto studio Vesti. Na početok blok informaciji od aktivnosti na centralnite instituciji. Председателот на владата Димитар Ковачевски, кој предводи владина делегација во Њујорк, присуствуваше на отворањето на 77-то генерално собрание на Обединетите нации. Ковачевски денеска во Њујорк ќе учествува и ќе говори на отворањето на состанокот по повод 30 години од Декларацијата за правата на малцинствата во рамките на Генералното собрание на Организацијата на Обединетите нации. Премиерот Ковачевски денеска ќе одржи предавање и на реномираниот Универзитет Колумбија, каде ќе даде осврт на уникатниот модел за одржлива демократија на Република Северна Македонија, како и економската интеграција и трансформација. Предавањето е дел од серијата Говори на светски лидери и на исто се очекува да присуствуваат 100 професори, експерти и студенти. Изминатите два дена, премиерот Ковачевски во Њујорк учествуваше на самитот за трансформација на образованието и на отварањето на 77-то генерално собрание, на кое воведно обраќање имаше генералниот секретар Антонио Гутереш. Високиот представник за надворешна политика и безбедност и подпредседател на Европската комисија Жозел Борел вчера беше домаќин на неформалниот ручек со лидерите од Западен Балкан на маргините на Генералното собрание на Обединетите нации во Њујорк. Овие неформални собири се одржуваат два пати годишно во Брисел и Њујорк и служат како неформална можност за размена на мислења и предизвиците во регионот и за Европската иднина на регионот, сопшти Европската Унија. Вчерашната дискусија беше фокусирана на глобалното и регионалното влијание на илегалноста и неспроведувањето на војната која се случува во Русија против Украина. Високиот представник Борел и лидерите на Западен Балкан, меѓу кои беше и македонскиот премиер Димитар Ковачевски, разговара како заеднички да се решат штетните последици од ова војна врз цените на храната и енергијата и врз стабилноста и безбедноста во Европа и на глобално ниво. Борел ја истакна поддршката на Европската Унија, што ја дава за Западен Балкан, за зајакнување на енергетската безбедност и за справување со хибридните закани, вклучувањето тука и кибер и светските манипулации со информации и мешање се вели во сопштенијето. На владината седница што се одржа вчера беше усвоена редовната информација за исплатата на пензиите за тековниот месец. Усвоената информација е со задолжување на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Северна Македонија да ги достави податоците за пензиите во деловните банки најдоцна до 28 септември. Се препорачува на деловните банки да обезбедуваат средства за пензионерите да може да располагат со септемврските пензи преку мрежата на банкомати и на трговската мрежа од 29 септември. Подигањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионерите кои не се корисници на картички ќе се реализира во 4 групи според висината на пензиите и тоа. За пензи со висина до 11.000 исплатата ќе се врши на 29 септември. За пензи со висина од 11.000 до 14.000 денари исплатата ќе се врши на 30 септември. За пензиите со висина од 14.000 до 18.000 денари исплатата ќе се врши на 3 октомври. За пензии со висина над 18.000 денари исплатата ќе се врши на 4.10 ова година. Со септемвриската пензија пензионерите на крајот на месецот ќе добијат повисоки пензии за 6,8%. Зголемувањето е направено согласно с новата методологија одобрена од март годинава. Бето информации од нашата држава, сега информации од нашиот регион.
Во двата бањски локалитети на Дебарските бањи Цапа во Дебар, хотелските капацитети се преполни со гости. Според инвеститорот е генерален директор на Дебарските бањи Цапа, Меджид Цапа, во бањиште Косоврасти има околу 400 гости. Во хотелските капацитети во бањиште се сместени 260 гости, додека во хотелот Термал во Косоврасти 120. Ова година се очекува целосна реализација на годишниот план, што секако ќе влие позитивно во однос на финансиското работене на Дебарските бањи Цапа. Во Дебарските бањи Цапа се вработени над 270 дебарчани и интересот на гостите е голем. Инвеститорот до сега има вложено многу инвестиции, затоа бањите имаат и европски стандарди, а наскоро ќе се даде во потреба и нов бањски капацитет во бањиште. Градоначалникот на Обштината Маврови Ростуше Медат Куртовски по победата на 20 август ова година изјави дека покрај другото ќе се продлабочува со работката на локалните власти во Обштината со Сдруженијата на иселениците од река кои живеат во Република Турција. Тој изјави дека и досега имаше добра соработка со Сдруженијата кои се во Турција. Концентрацијата на иселениците од река во Турција е насекаде, но посебно е во градот Измир и помалиот град Маниса. Деновиве во Обштината Маврово Ростуше престојува и представници на неколку здруженија на иселениците од Турција, со кои е разговарано токму за продлабочување на соработката, а посебно за турски инвестиции во Обштината Маврово Ростуше. Во посета на свештената бигорска обител беше неговото високо сочествено митрополитот на Аполонија и Фир, господин Николај од Албанската автокефална православна црква. Во негова чест придружба бе и отец Николај од Тирана, ѓаконот Николај и десетина православни верници од Фир. Ценети од владика и неговите сопатници беа пречекани достоинствено од страна на игуменот епископотот Анталиски господин Партени и од присутните браќа во манастирот Свети Јован Бигорски. Во сообщението се додава дека по многу летното и објаснувањето на хранот, гостите биле примени од големиот синодикон, каде што разговарале со владиката Партени за повеќе актуелни теми во православието. Потоа, архимандрит од Досите им го покажал главните содржини на манастирот. Обштинската организација на Црвениот крст во Дебар информираше дека со подршка на Комерцијалната банка и ова година продолжува реализацијата на проектот за подршка на Дневниот центар за лица со посебни потреби во Дебар. Во оваа насока, според секретарот на Црвениот крст во Дебар, Исни Телчиу, постигнати се во изминатите години многу успеси во интерес на лицата со посебни потреби. Во текот на 2022 година, Обштинската организација на Црвен крст Дебар има и активност која веќе се реализира 13 години, т.е. во Дневниот центар за деца со посебни потреби, финансирана, поддржана од Комерцијална банка АД Скопје, каде што се одвиваат многу активности и мислам дека напредокот е многу видлив од пред 13 години. Во овој случај сакам да се заблагодарам на Комерцијална банка АД Скопје за досегашната поддршка, а во мислење сме дека и после новата година, после завршеток на оваа година, ќе продолжиме со истиот. Последните два месеци во Дебар се бележат зголемувања на цените и на становите. Според информациите на некои од инвеститорите кои градат стамбени објекти, до пред два месеци цената на метар квадратен за купување на стан во Дебар беше просечно 650 евра. Но таа цена сега изнесува 750 евра за метар квадратен. Инвеститорите велат дека вова влијаше многу новиот аспект на цените на градежните материјали кои се користат за изградба на становите. Но тие додават дека зголемувањето на цените е присутно во сите градови од нашава држава. Во моментот се во градба 4 колективни згради со околу 200 станови, а интересот за нивно купување е голем, и тоа посебно од страна на иселеници,
те барчани кои живеат во Соединетите Американски држави и во земјите на Европската Унија. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. До гледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести. Пријатно!